Во ред, почитувани пратеници, почитуван заменик министер. Сметам дека треба да објасниме на јавноста за што имено се работи. Колешке Николова, овој амандман е веќе реализиран, така да, ако не разбравте од јавноста, во изминатиот период постигнавте договор со Министерството за образование и наука и СОНК, и не во буџетот за 2025, туку и тековната 24-та, односно платите за месец октомври се зголемени за 5%. Во платите за 2025 година предвидуваме раст од 7%. Платите во 2026 се планирани да се покачат од 7 до 10%. Исто толку и за календарската 2027 година, како и од 10 до 12% за покачување на платите за 2028 година. Со што правиме еден циклус од зголемување за вкупно 46% на платите на просветните работници. Така да, овој амандман ќе биде одбиен од причина што веќе е реализиран. Мислам дека бев доволно јасен. Благодарам.